македонската музика, а гласот не ја напушта и на нејзини 85 години. Откако над 9000 граѓани за неполни 24 часа се придружија на иницијативата на една од социјалните мрежи за поддршка на македонската певица да добие статус национален уметник и државна пензија, министерката Канчевска и Иво Јанковски од Трето УВО, со кого Вања соработуваше, ја посетија во домот за нега на стари лица во кој таа престојува. Не сум пропаднала во дно. Уште сум на висината. Иницијативата за статусот на национален уметник е веќе поднесена. Голем е нејзиниот придонес на македонската музичка сцена. Навистина ми е голема чест и горд сум што воопшто сум соработувал со еден ваков уметник. Таа има испеано стотина македонски изворни народни песни, од кои најголемиот дел се снимени во Македонската радио-телевизија. Голем е нејзиниот придонес во музиката од филмот „Пред дождот“ на Милчо Манчевски, кој доби награда „Златен лав“ на фестивалот во Венеција во 1994 година. Таа пензионерските денови ги минува во домот зад мене и вели дека и е убаво тука и има многу пријателки. Еден концерт што го дадов, посебен ми беше тој концерт. Да, голем концерт. Тоа беше, публиката беше презадоволна. Поддршка за добивање на наградата национален уметник и државна пензија Вања секојдневно добива и од колегите музичари. Тука е крајот на Дневникот 1. Ви благодарам за вниманието. Нови информации во 19:30. До видување.